Интересно е како Артан Груби звуче лубаво на телевизија. Ама завчера не ви се слушаше што порача Артан Груби. Кога рече дека таа платформа од која денеска сите влечете инспирација за дискусијата била целосно прифатена од Никола Груевски, како што каже Иво Наталевска, која никогаш не лаже заедно со Сител телевизија. Меѓутоа, за да биде целата фарса со дискусијата и со парите уште поголема, ви препорачувам сите да кликнете на една од веб страните на владата на Република Македонија, се уште управувана од ВМРО-ДПМН. И на неа ќе видите документ кој е удрен со подпис, со печат на владата на Република Македонија, во која стои дека треба да се донесе нов закон за употреба на јазиците, со печат на владата на ВМРО-ДПМН, во кој што стои, ако прочитате, ако не се лажам, на 19-та страна, се опфатна дискусија во врска со националните символи. Вие ја објавувате, вашата влада ова го прифатила, го ставила и го држи се уште на веб страницата додека вие трошите стотици илјади евра и време на оваа држава, тоа го пишува на веб страна на влада на Република Македонија. И не е тоа се. Не владата на Република Македонија. Со одлука на владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН, а со парите на граѓаните, ако не се лажам во износ од 170 илјади евра, тој документ е платен. Значи, ве молам, престанете со лажење и со манипулации. Платен од парите на граѓаните. Тогаш сте ги искористиле парите за да се напише документот, сте го закачиле на веб страната на владата на Република Македонија, си го чувате, го држите, го поддржувате, а денеска во текот на овие 4 дена истрошивте над 100.000 евра за да објасните колку се тоа е опасно. Меѓутоа, ова го кажувам само, не мислам дека е ова главниот аргумент, ова го кажувам само да апелирам до оние пратеници од ВМРО-ДПМН, кои во ходниците велат дека се свесни што се случува зад сцената. Свесни се дека сето ова е театар. Сакам да апелирам до сите нив со неколку податоци. Додека овде зборуваме 108 дена изгубени за Македонија, приходите во буџетот се паднати помеѓу 15 и 19% од планираното. Даноците се паднати околу 40%. Расходите во буџетот, а тоа се парите кои буџетот ги враќа назад, се паднати 13-14%. За стоки услуги владата не плаќа и тоа е паднато 30-40%. Ве повикувам, излезете и разговарајте со луѓето кои што работат во реалниот сектор. И прашајте ги, што се случува со македонската економија, додека Груевски се сонча, а вие одработувате за неговата продолжена слобода.